Како дел од негувањето и ширењето на винската култура во земјава, винскиот бар и ресторан Форца во соработка со иницијативниот одбор составен од дами љубители на вино, во петокот вечерта беше организиран вински настан „Вино на штикли“ под мотото „Голтни, истражи, уживај“. Вино на штикли, за прв пат една ваква манифестација овде во Форца во Скопје. Водител и секако пиар на настанот Слободанка Илиева. Ќе ми кажеш ли нешто повеќе за мотивот на една ваква организација која што за прв пат се случува во Скопје? Пред се имаме, нели, интересен наслов, „Вино на штикли“, или јас милувам повеќе да кажам „Вино на високи потпетици“, да говориме македонски. Мотото на овој настан ни е „Голтни, истражи и уживај“. Целта на овој настан ни е пред се да ја покренеме, односно подигнеме винската култура во Македонија, која што за жал не ни е на некое завидно ниво. Кај жените, кај понежниот пол повеќе? Јас би рекла генерално, еве, ќе кажеме дека општо културата не ни е, немаме некое високо познавање за вината и квалитетот на вината кои што ги имаме во Македонија, а ги имаме доста. Целта на настанов е, освен тоа, има хуманитарен карактер, односно вечерва ќе има аукција на 15 премиум вина од 15 македонски винари. Парите кои што ќе бидат собрани од аукцијата ќе бидат наменети за купување опрема на Центарот за развој и едукација на децата со посебни потреби и аутизам. Така, одлично е како идеја, интересно, необично и насловот, нели, зборува многу за тоа. Обично жената ја поврзуваат со виното, велат како таа старее исто како и виното дека е подобро, можеби има некоја таква символика. Па сигурно, сигурно, нели, дамите секогаш знаат повеќе да уживаат, знаат да се предадат на чувството, на забавата, на убавите моменти кои што, нели, пред се се синоним за убавото и квалитетно вино. Така, освен едукацијата вечерва на сите овие винари и вина кои што треба да ги спознаат сите оние кои што ќе бидат присутни, што друго да очекуваме од овој настан и дали планирате да прерасне во традиција? Планираме секако да прерасне во традиција, а вечерва сите оние кои што ќе бидат тука, и пред се ќе бидат хумани и исполнети кога вечерва ќе си заминат дома, ќе уживаат во убава забава, убаво вино, многу вкусови на вино и секако добра храна. На настанот посетителите уживаа во дегустација на вина од повеќе од 15 домашни винари, беше поставен и специјален гастрономски дел, а за пријатна и опуштена атмосфера придонесе и добро осмислениот музички дел. Цената на една влезница беше 500 денари, а за пар 750. Во цената беше вклучена дегустација на над 100 различни вина од 15 винарии. Покрај одличната уникатна програма, настанот имаше и хуманитарен карактер. Целта на ова случување е да се поттикне хуманоста и несебичната поддршка за децата и младите со посебни потреби. Беше одржана и хуманитарна аукција на премиум вина од сите винари учесници на настанот. Собраните средства од аукцијата ќе бидат донирани на Центарот за специјална едукација и рехабилитација на деца со пречки во развојот и аутизам.